Во конкретниот случај, постои основано сомнение дека осомничените лица, искористувајќи ја службената положба и овластување на штета на средствата на државата, преку злоупотреба на системите за следење на комуникациите, потешко ги повредиле основните човекови права на незаконито прислушкуваните граѓани. Доказниот материјал упатува на основано сомнение дека во текот на 2008 година тројца од осомничените лица, како лица на раководни позиции, спротивно на законските прописи, давале налози за внесување, односно и самите внесувале телефонски броеви кои не биле предмет на судски наредби и воедно пристапувале кон слушање на телефонските разговори снимани во системот за следење на комуникации за кои немало судски наредби. Досега прибраните докази покажуваат дека преку првиот систем за следење на комуникации во УПК, во период од 1.1.2008 година до 30.11.2008 година, без судска наредба биле следени комуникациите на најмалку 229 телефонски броеви и дополнително на најмалку 21 телефонски број надвор од периодот наведен во судските наредби. Вториот систем за следење на комуникациите бил во употреба од крајот на 2008 година до 21.2015 година. Една од последиците од незаконското следење на комуникациите е потешката повреда на правата на лицата кои што биле чисто комуникации биле следени на ваков начин, односно без судска наредба. Дел од овие лица, како оштетени лица, предјавија оштетно побарување. Како пример за траењето на незаконското следење на комуникациите, ќе наведам периоди во кои незаконски се следени комуникациите на дел од оштетените лица. Например, едниот телефонски број на оштетениот Боријан Јовановски незаконски е следен во периодот од 3.12.2010 година до 10.1.2013 година, додека другиот негов телефонски број е незаконски следен во периодот од 25.12.2012 година до 10.3.2015 година. Оштетената Мери Јордановска е следена незаконски во периодот од 15.2.2014 година до 10.3.2015 година, додека оштетениот Горан Михајловски незаконски е следен во периодот од 1.2.2013 година до 10.3.2015 година.